Македонскиот интернационалец Диме Димов заминува од бугарскиот прволигаш Локомотив Софија. Кариерата ќе ја продолжи во нова средина. Искусниот фудбалер беше еден од најдобрите играчи на бугарскиот тим, а за кого одигра сезона и пол. Иако 30-годишникот имаше договор со бугарскиот прволигаш до јуни 2025 година, сепак се одлучи да замине. Димов во својата кариера има настапувано за Металург, Кожув, Гостивар, Хоризонт Турново и Академија Пандев или сега Брера Струмица, каде што беше и капитен на тимот. Димов за Локомотив Софија одигра 56 натпревари, каде што беше еден од клучните играчи на тимот, со тоа што неколку пати беше во тимот на колото во Бугарија, а неколку пати беше играч на натпреварот. Оваа сезона Димов за бугарскиот прволигаш одигра 19 натпревари, како и еден меч во Купот на Бугарија. Интерес за Димов има од повеќе екипи од странство, а се очекува во следниот период да биде познат неговиот клуб каде ќе ја продолжи својата кариера. Во својата кариера Димов го има освоено Купот на Македонија со екипата на Брера Струмица, тогаш на Академија Пандев во сезона 2018-2019.